Денес на листата позитивни со COVID-19 се две лица од Струмица и Велјуса. Струмичанецот по компликации со коронавирусот е префрлен на инфективно одделение на клиниката 8 септември во Скопје, а лицето од Велјуса е асимптоматски и е во добра обшта состојба. Струмичанецот по компликациите со коронавирусот е префрлен во Скопје, а епидемиологот од Центарот за јавно здравје во Струмица, доктор Мери Гичева, вели дека продолжува трендот во Струмица, лицата кои по тестирање да се позитивни на COVID-19 и да се од различни кластери. Па така и двата нови случаи кои се регистрирани во последните 24 часа во земјава. Лицето од населеното место Велјуса, кое позитивно не е поврзано со ниту еден предходен кластер, но истовремено е асимптоматски, но е во добра обшта состојба и се наоѓа во домашна изолација. Министерството за здравство информира дека во последните 24 часа се направени 1627 тестирани, а регистрирани се 139 нови случаи. На инфективната клиника во изминатите 24 часа примени се 9 пациенти. Вкупно се хоспитализирани 76 пациенти. На кислородна поддршка се 27 пациенти и нема на механичка вентилација. Во болницата во Козе се хоспитализирани 15 возрастни пациенти позитивни на COVID-19 и 4 деца позитивни на вирусот и 6 пациенти суспектни на вирусот. Во болницата 8 септември примени се 7 нови, вкупно хоспитализирани 73 пациенти. На респираторна машина се 6. Во болницата во Битола се хоспитализирани 36, а во Штип 49. На инфективните одделенија во Тетово, Охрид, Велес, Куманово, Прилеп, Гостивар, Струмица и Струга вкупно се хоспитализирани 137 пациенти позитивни и сомнителни на COVID-19.